Со законот за правична застапеност, албанците ќе бидат во центарот на институциите, а не на периферијата на статистиката. Велат од Вреди, откако соопштија дека во вторник законот ќе се најде на владина седница. Од коалицијата велат дека го прават тоа што не го направиле дуи 22 години и со ваквиот закон ќе се врати равноправноста. Затоа што, како што додаваат, албанците не се декор во оваа држава. Ова не е политички чин, туку чин на правда. Не е изборна представа, туку историска корекција. Со оваа историска одлука Влен не прави само реформа, туку го враќа достоинството на албанците. Албанците не се декор во оваа држава, тие се незиното јадро. Велат од Вреди. Од владата за Канал 5 само кратко потврдија дека се очекува законот да се најде во владина процедура, но за деталите рекоа дека јавноста ќе биде навремено информирана. За влегувањето на законот во владина процедура реагираа од ДУИ. Подпредседателот на партијата Бујар Османи на социјалните мрежи напиша дека заменувањето на балансерот со, како што каже, координативно тело би било подсмев ако не е предавство. Политичкиот аналитичар Петар Арсовски вели дека е рано да се каже дали носењето на овој закон ќе значи решавање на прашањето или отворање на нов проблем. Сепак потенцира дека обврската за правична застапеност останува и во овој закон. Точно е дека правичната застапеност останува обврска според Уставот, без оглед на тоа што Уставниот суд ја укина едната алатка за тоа како се вработуваат луѓе по правична застапеност. Односно ја укина можноста институциите да објавуваат огласи со однапред зацртана етничка припадност. И покрај тоа што таа алатка беше укината, обврската за правична застапеност останува. Ако тоа се преточи во некој закон каде што ќе се избегнат злоупотребите, каде луѓе пишува различна националност, односно етничка припадност, за да влезат во квотите за правична застапеност, тоа ќе биде добар потек. Но треба да се види какви ќе бидат решенијата во законот и дали тие ќе создадат дополнителни проблеми или само ќе подобрат оваа сегашна ситуација, односно ќе го пренебрегнат потегот на Уставниот суд. Новиот закон беше најавен уште лани во октомври, откако Уставниот суд ја укина алатката балансер, која служеше при вработување во јавната администрација со цел да има соодветна и правична застапеност на сите етнички заедници. Тогаш председателот на Уставен Дарко Костадиновски кажа дека балансерот како алатка била исцрпена и ги повредувала уставните одредби за слободно изразување на националната припадност.